Околината кај игралиштето во техничка населба кај улицата Коле Неделков цел летен период е еколошки деградирана. На тротоарот еден куп шути отпадоци. Несовесните граѓани не го почитуваат комуналниот ред, а одговорните институции речи си и да не реагираат со стојбата за да се поправи. Два месеца најмалку, тоа е предгодишниот одмор. Да. Кој што стигне, што не му чини од дома, сето ѓубре тука. Може би до негде кај оправдано да ги оправдам, што само еднаш кога неделата доваѓат, треснат ги кантите тука, кое се фрлило, кое не се фрлило, а дома да го чуваш така не бива. Интервенирано е у ИСАР, они се прават на ударени. Требата во игралиштето е исушена, па оваа слика дополнително оди кон лошиот еколошки неред. Важно, они се слика, кога го направи игралиште. Ма тоа не е игралиште, другар. Тоа е кокошарник. А и на тај кокошарник, кој има пилиња, треба им вода. А гледате ли го овај дел? Овај дел е јавно веце. Принудена сам секој втори, ако не е секој ден, со водата, да го измием, да не ми смрди. Оти и јас имам внуци. Не е само со внуците, па и ние сме луѓе, не треба да бидеме како стоката да живееме. Еднашка у месецот дојдат да ја окосат травата. Така трава ја остават. Чекат да дувне ветрот, па да ни се не налепат на прозорците, на лишет. Жителите од улицата Коле Неделков апелираат комуналните екипи конечно да се фатат за работа и да им го решат проблемот. Велат редовно ги плаќаат обврските и очекуваат квалитетна услуга.